Благодарам за присуството. Дозволете прво да посакам изборите денеска да бидат слободни, фер и демократски, граѓаните да имаат можност да излезат масовно да гласат, и денот е убав за тоа, да гласат според своето убедување, но да гласат со цел и надеж за подобри денови во на нашата држава во големата европска фамилија. Мислам дека овие избори не се обични избори, туку се одлучувачки избори по однос на иднината на државата. Граѓаните се исправени пред две опции, пред изолацијата или интеграцијата. Очекувам да ја донесат правата одлука.